За да се следи онлайн настава, нели потребно е да имате одредена интернет опрема. Нели под интернет опрема подразбираме рутер, достапен интернет, свичови за да може да се прошири тоа во неколку простори. Се подразбира уред, било тоа телефон, таблет или лаптоп. Ние за жал секако сме маргинализирана заедница во општеството и многу голем дел од децата не успеваат, односно семејствата, родителите не успеваат ова да го обезбедат. Помал дел од ромското население добива таква можност да се приклучи на интернет мрежа. Да кажеме и тој дел што е приклучен се е приклучен и преку кабелски интернет. Научна фантастика е да добиете интернет од делот на оптика, оптички интернет, да бидат покриен, например, некоја средина каде што живее ромско население. И сето ова го отежнува тој процес. Го отежнува и процесот немањето финансиски средства да се снабдат тие уреди за ова. Имаше во Шуто Ризари неколку обиди, веќе се направени, неофицијално, колку што дознавме, добар дел од учениците добија одредени уреди. Меѓутоа имам и такви податоци од семејствата кои се баратели на социјална помош дека истите уреди не биле функционални, па потребале да се вратат, па да добијат нови, односно биле празни, биле без никаква конфигурација вградена во нив. Меѓутоа, децата се водат дека добиле таблет, односно уред, а се уште немаат можности да го користат, а веќе едно полугодие помина. Ја разбирам дека ова е новитет, и разбирам дека мораме вака да ги поставиме работите со онлайн настава. И разбирам дека просветниот инспекторат и министерството го направија тоа што е најпотребно за да подобро е да има каква таква настава отколку да немаме никаква настава за децата. И се сложувам со тоа, и се сложувам дека се многу тешки условите за да се спроведе вакво нешто во облик на онлайн настава како новитет во на ниво на републичко ниво, односно на ниво на цела држава. Меѓутоа мора ти да не разберете како заедница дека ако е ова тешко на институциите да го спроведе, дека нас како маргинализирана сиромашна заедница ни е уште потешко да се инволвираме во ова. И мислам дека делот институциите треба да размислуваат за оваа категорија на граѓани. Со години се работи со тоа ромското образование, ромската проблематика, децата роми на улица и така натаму. Меѓутоа, никако во последните 20 години ние да го решиме тој проблем. И станува некако банален, секој пат е истиот. Секој пат е истиот и секој пат е истиот. Сега проблемот е кај нас како заедница или проблемот е кај некои други што не сакаа да ни помогнат. Веќе е прашање да почнеме да си го поставуваме како заедница. Дали ние навистина не сакаме да си го решиме проблемите? Или па некој навистина не сака да ни помогне? Потрошена е декадата, не знам, има еден куп, броеви позади овие 15-20 години, дека се и се што нешто е направено. Меѓутоа заедницата е секогаш тука. Заедницата е секогаш тука и никако некако да се помрне на нами. Имате ситуации во Шуто Ризари каде што семејството е фантом лица. И тие деца трајдат во школа. И тие деца не можат утре да се вакцинират затоа што немат обезбедена здравствена помош. Односно не се здравствено осигурани, не. И ние сега имаме проблем со тоа. Како ќе го пуштиме детето да иде у школа ако не е примател на сите останати нели вакцини? Мајката фантом, таткото фантом. И ова е дел на проблемите од заедницата. И ова сега има влијание на тој ученик ако е онлайн понатаму. Значи не е само проблемот околу тоа му обезбедивме таблица и он ќе иде у школа, ама он сега гледа TikTok, не иде у школа, или па таблетот бил празен. Значи тука имаме врзани садови, односно ланец врзан на многу проблеми што го даваат овој резултат.